Армија чии војници придонесоа државата да влезе во НАТО, армија на која и требаат финансии за реформи и модернизација. Поентите ги испорача началникот на генералштабот на РМ генералот Горан Шокотески на свеченото построување пред генералштабот по повод денот на РМ. Успехот на РМ е успех на секој припадник, секоја команда, секоја единица, оцени началникот, кој потенцираше дека македонската армија успеа и во НАТО да се промовира како способна војска. Од воена гледна точка како армија дадовне максимум за НАТО, ги постигнавме стандардите, ги поддржуваме, соработуваме и постанавме препознатлив партнер со голем број признанија и искуство. Но дали е сето ова доволно во однос на нашата силна заложба и посветеност да бидеме дел од семејството на НАТО? Очекувам дека нашите пријатели и партнери од земјите членки на НАТО ќе го разберат ова чувство на неправда кон припадниците на армијата на Република Македонија. На церемонијата се објави и имињата на офицерите кои добија нови чинови, меѓу нив имаше и жена која доби чин подполковник. Се поделија и наградите и признанијата за изминатата година, а началникот ги потсети своите подчинети дека мултиетничкиот состав на РМ е придобивка која сите треба да ја негуваат. Армијата треба да остане институција со висока доверба кај граѓаните. Затоа се потребни и повеќе финансии. За одржување на ефикасен одбранбен систем на државата и висок степен на борбена подготвеност на армијата, потребни се поголеми финансиски средства, кои во последниве години се намалени. Армијата на Република Македонија изготви предлог план за модернизација, за кој постои желба и поддршка од председателот на Република Македонија, од владата на Република Македонија и министерот за одбрана, да се отпочне со негова реализација. Очекувам дека ова одлука ќе биде донесена и ќе биде позитивна во корист на армијата и во корист на државата. Предизвиците за РМ се новите безбедносни предизвици кои се тешко предвидливи и глобално брзи, како и подобрувањето на борбената готовност на војската. На почетокот на церемонијата на споменикот на загинатите припадници на РМ беа положени венци со цвеќе од врвот на РМ и на Министерството за одбрана, а почети му дадо и роднините на загинатите војници, кои го положија животот за независна Македонија.